ние след това къде не са пуши от полиция си сектор за това. Ви се случува някакви така, айде ги начал чудни работи во институцията. И еден от луѓето, што исто така е посетил Будин Пешта, е ваша работа. Во таа смисла сакам да прашам, таквата зачестена посета на луѓе вработени во Царина, дали може би има врска со тоа што вработените во Царина може би, затоа барам обяснување, може би има некои улеснување при патување, при влезки, да се макли некаква каковската значка дека е царински службеник, како може така често да патуваат и дали имате уште едно прашање ако врз за тоа, дали како директор, како институција имате било каква надлежност, некој правен акт интерен со кој што еве поради ова што ви се случува, ќе може да рече стоп. Нема веќе. Значи тука малу би се би на вордингот би реагирал дека во царината не се случуваат чудни работи, бидејќи дали некој патува во приватна во приватен аранжман, дали оди во Будимпешта или во било која друга држава, тоа е веќе лично право на самиот вработен. Во однос на конкретните случаи кои ги спомнавте, ние за двајцата вработени си имаме отворено истрага во контекст на од страна на секторот за внатрешна контрола, кои ќе утврдат дали имало или немало злоупотреби. Меѓутоа, пак ќе нагласам дека правото на патување на секого е негово лично право и уставно загарантирано и ние како јас како директор на Царинската управа немам нити основ, нити можам некому да го контролирам и да му забранувам каде се движи во своето ајде да речам и слободно време или има земено одмор или е на боледување. Ние можеме само да побараме од другите институции кои што ги испитуваат како што е и побарано, кои ги испитуваат условите на даденото боледување и дали е тоа испочитување и сето тоа, кога ќе дадат одговор, ние ќе излеземе со информација према вас. Бидејќи се уште трае, се уште институциите постапуваат, вчера имавте изјава од Државниот здравствен инспекторат, така да не би сакал ја сега да избрзувам, а во однос на другото лице за кое што спомнавте, не би сакал да навлегувам во детали, бидејќи сепак, како што знаете, за лицето кое што е во Будимпешта, постапува и друг орган и обвинителство за организиран. Тука има некои постапки кои што се одвиваат, има тие одредени контакти со нас, ние им стадовме, им излеговме во пресред како Царинска управа, и не би сакал да навлегувам во тие предистражни действија. Веќе јасно е за кое лице станува збор, што се случило, каде се врати лицето во летување, доаѓа на работа. Да, значи лицето си приложи согласно процедурата она што треба за завршување на боледувањето и врз тој основ ние како Царинска управа си пристапивме кон информирање на другите институции кои треба да постапат и да ги преиспитаат. Молим, дали доаѓа на работа? Да, да, доаѓа на работа. И второто доаѓа, не, второто лице имаше земено одмор, да речам, и беше сигурно. Мислам дека имаше два дена одмор и еден слободен ден, нешто така имаше. И само да прашам на мене кажете, дали може ли како царински службеници имате некој привилегиј? Нема, не. Не, се извинувам, значи требаше да легитимациите кои ги имаат царинските службеници, кога одат во приватни посети, не може да ги користат за добивање на било какви привилегии и јас досега немам нити па во овие случаи е постапено со некои привилегии затоа што биле царински службеници. Значи не. Второто лице е во секторот за контрола и истраги. Сега не би сакал да навлезам во детали за лицето, како што реков, има одредени предистражни действија, не само по овај предмет и по други предмети. Кога за второто лице, кога ќе бидат тие завршени, бидејќи верувајте, ако дадам информации ќе нарушам тајноста на предистражната постапка, ќе имате многу бргу информации и за другите истраги кои што се во тек.